Натпреварите од годинешните Тодорови трки во Виница ќе се одржат на градскиот стадион со почеток од 11 часот. Возраста на учесниците е од 5 до 55 години. Секоја дисциплина претставува атракција сама за себе, а годинава на сцената се враќа и една постара дисциплина, а тоа е борбата на пеливани. Трките ќе започнат со дефиле на коњи и трубачи. Тие прават обиколка по главната улица, за да се разгласи дека трките започнуваат. Општина Виница годинава по пети пат го организира настанот Тодорови трки, што претставува спој на сегашноста со историјата и традицијата, а е непосредно поврзан со верскиот празник Тодорова сабота. За првите тројца учесници во секоја дисциплина се обезбедени по три награди со поддршка на бизнис заедницата од Општина Виница. Настанот ќе биде збогатен со музички настапи на локални таленти, баскет перформанси и ревијален фудбалски натпревар, што ќе започне во 13 часот. Според кажувањата на постарите жители, Тодоровите трки се организирале уште од далечната 1926 година во времето на бугарската и српска окупација, а потоа и во Кралството Југославија. Во периодот од 1990 до 1997 година беа обновени за кратко и повторно прекинати, а од 2009 година се возобновени и се одржуваат веќе пета година во низа.